Посебно ми е драго што еве денеска можеме јавност да информирам и претходно нели испративме соопштение дека Берово е го доби епитетот град на културата за 2017 година. Токму во насока значи на унапредувањето на локалниот културен развој, бидејќи сепак манифестацијата град на култура е една манифестација која што дава еден бенефит токму за тој локален културен развој, за унапредување на туристичкиот потенцијал и Берово го заслужува тој епитет, бидејќи сепак туризмот овде на вистина на едно многу високо ниво, и зимскиот и летниот туризам, како што можев да добијам информација, значи и од градоначалникот и од раководството во самата општина, туризмот е го имаме значи во текот на целата година и се надевам дека со доделувањето значи на град на култура Берово за 2018 година и ние како Министерство за култура ќе дадеме еден голем допринос во унапредувањето на локалниот културен развој, пред се во една побогата културна понуда